Детска представа, маски, цртежи, забава и насмеани детски лица. Реализирана зоо авантура во зоопаркот Бриони во Штип. Најмалите, но и повозрасните имаа можност да уживаат во активностите кои беа дел од авантурата во Штипскиот зоопарк. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека тенденција е ваквите настани да прераснат во традиција, оти интересот кај граѓаните, пред се кај децата, е голем. Организиравме зоо авантура во зоопаркот Бриони. Навистина едни содржини кои што предизвикаа внимание пред се кај на младата популација, кај дечињата кои што денеска заедно со своите родители ќе бидат дел од овој настан. Соработка со Одделението за образование организиравме денес различни настани со кои што ќе се анимираат дечињата. Сакам да се заблагодарам и на Веселото штурче, кои што исто така се погрижија да го збогатат овој настан со различни содржини, така да еден прекрасен ден со многу детски насмевки, со многу посетеност, кој што посакувам да прерасне во традиција. Активностите се во соработка со учениците од основните училишта на територија на Штип, а учествуваа голем дел на дечиња и секој на свој начин ја покажа љубовта кон животните. Вклучени ученици од основното училиште Гоце Делчев, од основното училиште Ванчо Прекје, Димитар Влахов, Тоше Арсов и основното училиште Славејко Арсов. Тоа се ученици, значи, најмалите, основните, од трето до седмо одделение ученици претежно, кои што преку својата креативност ќе ја покажат љубовта кон животните. Слични вакви активности во зоопаркот Бриони се организираат неколку пати во текот на годината, со што се пружа вистинско уживање и за најмалите и за повозрасните граѓани.